Продолжуваме онаму каде што застанавме, верувам дека го задржуваме вашето внимание за се она што го споделивме досега, а верувате дека ќе споделиме уште многу интересни информации, фотографии од приватниот живот на нашите гости и се она што верувам дека за прв пат ќе го слушнете. Но да ги одговориме прашањата каде што застанавме пред рекламниот блок, односно петте професионални начала кои што се треба да ги посетува секоја дама за успех. Тања? Па, не знам, јас за успех. Никогаш не сум размислувала на тема за моите пет начала, но една карактеристика ми ја ставаат како момент, тоа е упорноста. Не досаден, не да бидеш досаден, туку да бидеш упорен, има голема разлика, пошто има, например, луѓе... Тенка е границата, да? Да. Проблематична е. Например, кога ќе сакам нешто да имам, значи упорна сум да го добијам по сека, не по секаква цена, него да го добијам и може би ќе чекам 2-3 години, тоа е за клиенти, вака ќе пикирам и ќе речам, овој ќе ни биде клиент, може би ќе чекам 3-4 години, но ќе биде клиент. Тоа не значи дека сум досадна, да се разбираме. И многу сакам да се обкружувам со луѓе кои не секогаш имаат исто мислење како мене, затоа што сметам дека различните мислења само ќе придонесат да донесам правилна одлука, да направам подобар резултат, бидејќи најлошо е кога ќе се обкружите со луѓе кои велат на супер, супер идеја, супер. Сакам малце да слушнам поинакви размислувања бидејќи не секогаш сме најпаметни. И за жени не сакам да правам малце дистинкција. Да, затоа што сменети се барем во мојата професија претежно сме жени во професијата, никако како женска професија односите со јавност за се. Имаме една некарактеристика, еден момент, ние жените што сме подобри во некој сегмент со мажите, свика интуиција. Многу добро ни работи на моменти и на вистина во мојата професија многу добро ми се наоѓа. Секоја чест. Да. Драгана, кои се вашите те начала, кои што може би се уште сте млади за да ги имате потврдено, верувам дека низ годините се менуваат на 17 години, што верам што ве движи и што сметате дека како вредност треба да постои? Јас мислам дека допрва ќе ги откривам, но... Но и ве барем до сега, да, од вашите родители. Да, но ето би го истакнала тоа, како што напомена и докторката, дека е многу битна љубовта кон тоа што го работиш, исто така и страјноста во тоа што го работиш. А кога има љубов и истрајност, сигурно ќе има и некој резултат. Успехот е за гарантија. Така, и нормално кога работиш нешто, мислам дека треба да имаш негде каде што ќе потрошиш енергијата која не си ја дотрошил, така да, како што напоменавте и вие, убаво би било нели да има и некоја друга активност за да таа енергија која не е надополнета да ја префрлиме на другата страна. Се е баланс во животот. Така. Така, да. Но, ајде да ги погледнеме фотографиите, да започнеме со фотографиите од докторката, да видиме доктор Марија Милановска, каде се има отпатувано и неколку убави службени фотографии, кои што може би до сега не ги имате споделено, освен на социјалните мрежи или пак онаму каде што имаат споделено за вас. Валенсија. Не, ја споменавме на неколку пати. Да. Прекрасната Валенсија, според мене, е еден од најубавите градови во Европа. Така. Едно професионално патување во кое што... На клиника, токму на оваа локација? Да, на оваа локација е на едукација од областта на неврологијата, ова е пред 2 години. Дали сонцето на луѓето таму им влие позитивно, па да не имаат толку проблеми? Да, мислам дека, како што спомена и Тања, таму денот трае многу подолго, така. Некаде до 23 часот. Вегалат сончевите зраци, окружувањето е многу, многу битно, околината во која што живеете. Имав прилика да посетам една клиника за неврорехабилитација, во која што се третираат и во која што престојуваат пациенти со невродегенеративни болести од типот на Алцхајмеровата болест и Паркинсоновата болест, каде што пристапот во третманот е многу поразличен во однос на тоа што ние овде го практикуваме, а сето тоа е подпомогнато од околината и окружувањето. Муницата се наоѓа непосредно до самата плажа во Валенсија. Погледот е многу поразличен. Дури да немате здравствен проблем, така. Плажата и сонцето влијаат убаво. Да, да видиме следна фотографија. Од која локација ни е? Ова е од Италија, од едно помало градче, меѓутоа под еднакво убаво како и Фиренца и Милано. Ова од Падова. Исто 2022 година, август месец, чинам дека беше, бев на
исто една едукација од областта на неврологијата, прекрасно искуство, едно неделно во кое што така се едуцирав од областта исто на неврорехабилитацијата, затоа што освен болестите на централниот нервен систем, подеднакво се значени болестите на периферниот нервен систем, заболувањето на работниот мозок, ломбоишијалги, спинални стенози, цервикалги и така натаму. Една гранка која што кај нас може би не е толку многу развиена и позната, меѓутоа кој што има големо влијание во третманот и во квалитетот на животот на пациентите кои што болуваат от тие болести. Ова е Виена. Минатата година, исто на еден конгрес за... Секогаш гледам, како што каже Тања, си наоѓаме рути за трчање, за да можеме да прошетаме. Јас барам конгреси во кои што ќе може за едукација, и за едукација така. И да, и то накаде. До сега сте одбрали избундрани локации. Виена, Австрија ми е меѓу милините, така Австрија, да. Австрија, да. Виена, конгрес за фибромиалгија, исто така една поспецифична патологија од неврологијата која што се карактеризира со хронична болка, едно прекрасно искуство, интернационален светски конгрес во кој што имаше што да се слушне, а и што да се види околината. Така. Изворена прекрасна. Ова е минатата година по повод промоцијата доктор на науки, 2021 година, да, докторирав од областта на епилептологијата, ова е во ректоратот на УКИМ, каде што бевме промовирани во доктори на науки, заедно со други колеги од сите области. Навистина ви честитам. Благодарам. Ова исто со проректорката, која што не промовираше во доктори на науки, голем поздрав до незе. Извонредна успешна жена која што би можела да ми биде гости. Обвест е во работен амбиент. Так. Ова е местото во кое што работам. Јас сум невролог во клиниката Жан Митрев, една институција која што на вистина нуди едни прекрасни услови за работа, современа диагностика, можност да се третираат скоро сите невролошки заболувања. Так, мислам дека самата фотографија зборува повеќе. Така, убаво е се радост да се зборува за работното место, иако, за жал, работата може би не е едноставна. Не е едноставна, исто е. Ова е моот сектор, така. А позади е апаратот за диагностицирање на невромускулни заболувања. Так, так. Прекрасна атмосфера за работа. Колку е тешко да се сподели диагноза? И како успевате да на едноставен начин ја споделите диагнозата? Бидејќи сите знаеме, споменавте во која област работите, така да диагнозите, верувам дека се најтешкиот дел да се споделите. Скоро, ако ја ставиме на страна мигрената, која што е... Веќе секојдневие. Веќе секојдневие и која што и покрај незината упорност, како главоболка, може да се стави под контрола со рана интервенција и навремен третман, па и епилепсиите во најголем дел. Сите останати диагнози во неврологијата се десперантни, очајнички, да кажам, затоа што нема начин како да ја излечите болеста. Можете со терапијата и со помошните тераписки средства да се успори текот на болеста и може би да се модифицира на некој начин, да се ублажи. Меѓутоа, нема трајно излекување. На почетокот, кога почнував да работам, ми беше тешко, дури ми влијаеше и на моите емоции, и на мојот мајндсет. Меѓутоа, како што поминува времето и како што се почесто, секојдневно се судирате со предизвиците да ја соопштите диагнозата, едноставно гледате да го рационализирате начинот на соопштување, што по-реално, што по-концизно, што по-конкретно, со доза на емпатија, така. Меѓутоа не со некоја преголема еуфорија за не знам какви големи очекувања, затоа што колку по-реално... Споделите толку е по-реално ќе биде примена информацијата. И по-спремни ќе бидат за борба и самите пациенти... Нема спремни да слушнате лоша вест, да, но предпоставувам дека начинот... Да го прифатат, да го прифатат и да го живеат тоа што им следи не само на пациентите, туку и на фамилиите, затоа што тоа се пациенти кои што се често зависни од туѓа помош, најчесто од своите сутружници, од најблиските, од децата.
Така да невролошката болест не е болест само на пациентот, туку на цело семејство. Сите сме зависни од семејството, особено кога имаме 17 години, верувам дека семејството ни е се. Драгана, да ги видиме вашите фотографии кои што ни ги споделивте, оно што сакате да го види и македонската јавност, па да ги видиме фотографиите на Драгана Јовановска. Да, како што напоменавте, јас со моите родители. Ги споменавме на неколку наврати, убава и да ги видиме. Да, па тие ми се навистина најголема поддршка секогаш што тука за мене. Вашата мајка е и со вас, така да ја имаме зад камерите, огромен поздрав. Секогаш има, ако не се двајцата, барем еден од нив секогаш доаѓа со мене на било кој настан, така да баш сум среќна што имам родители што ме поддржуваат. Така. Ова е од настапот од Макфест? Така, да. Минатата година за прв пат се појавив на сцената на Макфест. Како беше чувството, бидејќи важи за еден од добри фестивали кај нас во Македонија, бар кој обстоја долги години? Да, па мене ова ми беше прв фестивал со по возрастни личности, да кажам, затоа што нели предходно сум одела на фестивали, но на детски фестивали. Така. Ова беше скрос различно од тие фестивали. Преубаво искуство, ми се допадна тоа што имав прилика да се запознам ето и со некои постари колеги, да кажам. Споменавте Тамар, иако незината песна Ни победи на Макфест е најголимиот хит кој што и ден денеска се слушна. Така да, никогаш наградите не се оно што... Нормално, па сега нема награди на Макфест. Се оценува нели најслушана песна во текот на таа година. Е, тоа е борбата која што треба да имате секојдневно, да направите најслушана песна. Да видиме други фотографии. Умеете и да танцувате и да пеете, така да па баш што... пробав затоа што песната е побрза случајно. Сакав да видам дали ќе успеам и да пеам и да играм, но мислам дека супер се снајдов и во таа улога, така да доколку има прилика повторно би пробал. Да, овде сум исто така пак со моите. Овде бевме на прошетка, на мал одмор, да кажам, во Дубај. Убава дестинација. Да. На Малдиви имате снимено видеозапис, но Дубај е интересна локација и за прошетка, и за видеозапис. Така, да. Преубава локација, искрено, за шетање. Поготово ние бевме во јануари овде, кога имаше снег, таму беше... Најубавиот период да, се одбрале во Дубај. Топло, за сунчање и преубаво си поминавме. Една следна фотографија. Ова е фотографија од видеозаписот на мојата, ајде да кажам, втора поозбилна песна Камиказа. Интересно е на оваа слика рацете кои ги гледаат луѓето на кошулата, затоа што тоа се мои раце кои баш има кадар, каде што има модел Филип, кој стоеше, јас имав и шарани раце со темперни, и мислам дека баш интересен... Интересна сценографија за да се долови самата песна. Да. Ова е фотографија од мојот последен видеозапис. Кој ќе го погледнеме на крајот. Така, да, од мојата последна песна Гламур, која е баш онака летна и се надам дека на гледачите баш ќе им се допадне кога ќе ја погледнат и ќе ја слушнат нормално. Така. Е, ова е фотографија која имав настап пред некоја недела, почеток на јуни беше, со Битолскиот камерен оркестар во Битола, во Центарот за култура во Битола. И овој концерт беше за во чест на Кира Костов. Се пеа негови песни, преубави Евергрини, кои се уште се слушаат. Јас ја имав таа чест да пеам две негови песни, При очи ти си слепи на твојот образ, навистина преубави песни, предходно ги немав слушнато, но кога ги слушнав, навистина сфатив која тежина ја имала музиката предходно, која се компонирала и навистина
Слушајте ги старите македонски така, песни. Така, да, исто и така. И народните, и забавните. Имаме извонредна македонска музика. Така, и треба многу повеќе да се слуша. Исто така, морам да напоменам што ми е огромна чест, што мојата, да кажам, прва поозбилна песна, Тајната на љубов, таа е баш од Кира Костов. И ретко кој од помладите изведувач има негова песна, затоа што тој како име навистина носи своја тежина и баш така ми е мило што ето ја имам таа чест. Така, ова верувам дека се фотографија од истиот да концерт. И навистина морам да напоменам дека Битолскиот камерен оркестар е предобар, многу се професионални, така да... Не само во главниот град, и во помалите градови имаме извонредни културни центри, да, извонредни музичари кои што доаѓаат од помали места, да се запишете и вие во таа агенда, дека доаѓаат од Куманово и ќе создадете на извонредна, импозантна музичка кариера. Се надавам. Но слушајте ги старите македонски песни. Нормал. Така да, и може да се направи еден, сега што е тренд, барам ке музичарите да се направи... Преработка. Така, преработка. Тања, да ги погледнеме и вашите фотографии кои што ни ги споделите. Започнуваме со една убава фотографија од прославата на она што значи Елемент Пиар. 15 години да Елемент Пиар, да се можат годините. Фала, да се враќа зубаво. Благодарен. Ова е фотографија со мојата најдобра другарка, да. Обично се викаме дека сме сестри, Марина, баш на прославата. Марина е причината што трчам иначе. Ја споменавме, море да ја видиме. Она е брза, брза е, баш е брза, трча маратон за 3 сати и 11 минути, што е наистина импресивно. Ова е дел од тимот сегашен и дел од старите вработени. Ги повикавме старите вработени во Елемент Пиар. Да, затоа што си уште комуницираме со дел од нив. И направена заедничка фотографија. Мислам, дел од нив и ги познавате, бидејќи така комуницирате во други агенции се. Но ние си уште комуницираме и баш сме онага како тим. Како јас што се чувствувам, како што би рекол, како што би рекле Тања, канал 5 никој уште ме вика, така они се викаат дека се дел од Елемент Пиар, што е навистина убаво. Убаво. Еки поминале доста години. Сепак 15 години не е малку. Да обстоите во Македонија. Во нашата држава, да. Да. Ова е фотографија сега скоро направена на концерт на Coldplay. Покрај што трчам го домино концерти, тоа на многу. Со Кирка ми заедно бивме на концерт. Фотографија пред почетокот. Интересно, мислам такво доживување до сега најдобар концерт што го имам. Да, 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 да. Магија. Да. И како музика и верувам како. И овие карти ги купивме пред 8 месеци за да одиме, како исто како да, како за напредувањето, да. Да. Прво искуство, прво. Ова е фотографија од дигиталната академија што се организира на Киншифт, каде што предавам веќе 6-та година поред. Дел од PR од дигитален маркетинг, пресрекна сум што завршуваат голем број студенти што ги се интересираат за дигитален маркетинг. Имавме хакатон, цел викенд се работи на проект маркетинг стратегија за клиент, беа многу добри. Оваа година навистина двете академии беа импресивни со оглед на студентите и нивната заинтересираност. И ќе се многу ми убаво кога предавам. Предавам и на Шефилд од време на време. Убаво се чувствувам кога пренесувам знаење. Ова е роден ден на Кирка ми, 18 години наполни. Затоа реков имам постара Кирка. Да, живе и здрава, навистина. Да, и фотографија, не често правиме фотографии. Зошто? Таа не сака да се фотографија? Па не, едноставно не се ногаме, бидејќи незиното училиште од 8 до средно школа, од 8 до 3, има како работен ден и кога се гледаме на вечер дома, навистина не е до фотографија, туку да си го поминеме, да споди, да, заедно. И оваа фотографија баш онака направена. Дали ќе ги следи вашите стапки или не? Па сега за сега да интересираат комуникации, политички пиар. Е, оваа фотографија е преуа фотографија. Мора да ја споделиме и да ја ова, не знам бубе дали една работа. Не на одмор, е, да поздравуваме во камп, а ќе замолам да остане подолго фотографијата. Значи овде бубе ја направи оваа фотографија. Ова е бифето на канал 5 на почетоците, така. Да. Александар Момировски е до мене, па јас сум, значи одиме од кај што е Здраво Македонија. Така. Потоа Билјана Трендафилова е, па Ели Петреска, Ане не во Телеком работи, не знам дали живе тука, Ида Протугер, Ана Зафирова, Весна Ковачевска Трпческа. Не можам да видам до Весна кое, Горан Павловски,
И не можам да ги видам. Горан Величковски го гледам, Миле Бошняковски много е слаб тука. Епте, нема да го познаете. Нема да се налути, знае. Дел од маркетинг тимот беше на Канал 5. Значи, преубави години. Ова не се сеќавам дали беше пред пожарот во Канал 5 или после пожарот, пошто преживеа оваа телевизија и пожар и успеа да се издигне после пожарот. Но, навистина, преубави. Кога ќе ја видам зградава ме подсеќа на убави моменти. Баш ме радува. Огромен поздрав до нашиот колега Буве Домазета. Буве знае да постира и да не тагира сите на Фейсбук и така ги имаме сите фотографиите, иначе ќе ги немаме. Така е. Да. Се надевам дека ќе ја направи службата која што посакува да ја направи со сите луѓе кои имаат мината беше, низ Канал 5. Да, ама и беше малце освежување во време на ковидот која правеше со дрон снимки од Скопје, како е интересно. Значи, Буве си е... Посебен. Да, посебен. Ова е мојот маратон, втор маратон во Валенција. Ете, Валенција. Втор да се спомене. Да, така да... Супер. Преубаво искуство. Маратонец сепак треба да биде човек психички повеќе спремен, да. Не само физички. Тука се гледа и вашата насмавка на крај на маратон или на почеток? На почеток. Немам гајле сега. Не, ова е трикала, сега скоро беше тргата. Мислевме дека ќе биде поубаво времето, ама беше лошо. Сега обратно некако нагло се затопли, не. Така, време, да. Климатските промени ретко кој ги зборува, ги чувствува. Значи ова беше ден пред трка, следниот ден беше премногу жешко, така многу многу чудно. Повторно со Марина. Марина никако ми е цело време во животот присутна, да, една со друга. Патување во Берлин, пак полумаратон, со кирка ми, интересна фотографија у фотобут. Секаде каде гледаме фотобут, гледаме да правиме фотографија. Најбавите и најинтересните фотографии. Да, така да. И патувањето беше интересно, затоа што сепак Берлин е... Извонреден. Да, и убава, има што... Еве ги, повторно Канал 5, така, затоа ја ставив. Ова е од прославата на 10 години Елемент PR. Постојано си ги викам, затоа што мене сите што работеле у Канал 5, ние се уште комуницираме, се уште се гледаме, дури, мислам, едноставно се чувствуваме како да сме дел од една, една заедница и тука сме си да си помогнеме еден на друг. Тука и Лидија Станчевска, Стојан Трпчевски, како што, значи, баш, онака, или, се уште, нели, и доаѓа, си доаѓаме еден на друг на прослави, се уште си комуницираме. Преубав тим, преубав тим. Наистина ме радува, која обострани се поканите на сите убави моменти. Да, и да, уште... јас не можам да пропуштам нисто така прослава на Канал 5, само не доаѓам која не сум тука. Така. Ова е една фотографија од Кеот, бидејќи мене која ќе ме, кај те наоѓам, на Кејлите наоѓам, секој ме прашуваме за фркава. Значи, да, на Кеј, ќе се најдеме, вака, како што трчаме друштво, ова не трчаме заедно, ние сме се нашли да направиме фотографија, дел од моите пријатели за трчање, голема е заедницата тргачки, значи тука некој околу 200 души трчаме. Се поголема станува заедницата. И тоа е добро. Луѓе кои практикуваат здрави навики. Да, така. Тоа е добро. Така е. Таа фотографија. Тука ги затвараме и вашите фотографии, но имаме уште многу што да се кажаме, пред да пристигне крајот на кој се пораките кои што сакате да ги упатите на сите кои што се можеби во вашата област на работа или пак на оние кои што се во раскрсница да одберат професија. Тања, менувавте неколку области, новинарство. Ама остана во делот на комуникација. Така, така. Тоа ми е основно. Јас многу сакам луѓе што постојано се надградуваат, учат, едноставно вложуваат во своето образование. И секогаш кога ќе дојдат кај мене да работат нови луѓе, ги прашувам што има завршено, што ти е идејата, дали ќе одиш на постдипломски. Не прашувам тоа за да ги сметам дека нашите професии, посебно комуникациите, толку многу се менуваат, како што зборуваме пред 25 години, okay. Немало социјални медиуми, сега тие никако го носат светот. Ако не се надградуваме, не учиме кои се новините, што се случува, нови начини на комуникација, ќе застанеме и нема да бидеме успешни. Тоа ми е основно, ги прашувам, што ти идејата, кај сакаш да одиш, што сакаш да постигнеш, дали сакаш да се надградуваш, бидејќи сакам луѓе кои сакаат да грабаат напред, не сакам кои сака да останат и да бидат задоволни. Заврши факултет, доста ми е, не сум од тие. Но сепак да не се изгуби честноста, образот и она што значи моралност, која некако го забораваме попатно. Ама тоа е со целото општество, општеството се кај нас е променето, многу е се сменето. Едноставно, не јас не разбирам луѓе, например, кога ќе почнат да викаат, почнуваш да викаш во момент, навистина, кој има потреба за тоа. Не може со секоја работа кај нас, например, е, одете, видете, влезете во продавница, слушнете колку луѓе викаат околу вас.
колку сме ние станати нервозен народ. Тоа докторката треба да каже со што сме станати толку нервозни. Никако сме нетрпеливи, порано поголемо трпение нашите родители не воспитувале да имаме почит кон колегите, да не се караме, да ги почитуваме. Тоа е сега сменато. Така, особено да. Младите и новите генерации, драга најде, сподели ни ти колку учиш од повозрастните и колку е ве твојата генерација се променети со оние вредности кои што заедно со докторката и со Тања ги споделува? Па мислам дека вредностите се многу, многу се сменети, затоа што еве сите вие сте растеле во друго време, јас растам во скроз друго време, каде што скроз други вредности кај народот се побитни, кај мојата генерација барам. И мислам дека вредностите кои вие сте ги вреднувале порано биле многу позначени за разлика од сега. Например, вие сте уживале да излезете на улица и да играте, а сега навистина не е потребно. Мислам дека да се излегува во некои клубови секој ден. Сега сме на распуст и јас излегувам, не дека не, но мислам дека нема потреба да се излегува секој ден и да се прават некои работи кои не се долични за наша возраст, ајде, така да се каже. Колку брзаат младите да станат возрастни денеска? И тоа мислам дека многу, искрено, јас не брзам воопшто. Дури некој кога ќе ме види, ми дава многу помалку години од што имам, така да мене тоа ми одговара, затоа што кога ќе бидам постара, ќе изгледам помлада. Така да не се бунам за тоа. А да се надоврзам на првобитното прашање, јас би препорачала на сите што повеќе да се трудат, да вложуваат во себе и да работат на себе и што повеќе може да се поддржуваат. Така. Доктор Марија, вашиот одговор, бидејќи сите некако лекари заминаа од Македонија и е огромна пандемија на одливање на се она што значеше за Македонија, па која е вашата порака и препорака? Може би на колеги кои се на раскрсница тоа да го направат, на колеги кои се во Македонија да одберат да бидат во делот на медицината? Не би се сложила во целост со констатацијата дека сите добри доктори се заминати. Имаме и тоа како добри доктори. Така, среќа за нас обичните граѓани. Среќа, да, кој што си ја сакаат својата професија, кој што се врвни професионалци во областа која што ја работат и кој што се навистина пожртвувани доктори. Пак ја кажам, за да бидете успешни во тоа што го работите, треба да сакате да го работите тоа. Јас уште како дете знаев дека не дека сакам да бидам доктор, туку сакам да им помагам на луѓето. Можеби ќе одберев некоја друга, ајде да кажам, условно хумана професија во која што на многу директен начин ќе помагав на луѓето, не дека Тања, не дека младата госпогица до нас нема импакт во општеството. Така, сите вие имате. Сите да. Ние сме камчиња од еден мозаик кој што треба совршено да изгледа и да функционира. Меѓутоа, пак ќе кажам, љубовта и желбата да помогнете на човек кој што се наоѓа во неволја, конкретно кога станува збор за здравствен проблем, е тоа што детерминираше подоцна што јас ќе бидам во животот. Порака до младите луѓе, дали да одберат медицина како своја идна професија, без разлика на актуелните случувања во нашето општество, мислам дека ако некој доволно сака да го работи тоа што јас го работам и ако е воден од желбата да успе и да биде добар, околностите нема во голем дел да му го попречат тоа. Сепак ќе најдат начин да се пронајдат без разлика на условите, актуелните услови, и да го изманифестираат тоа што го носат длабоко во себе, само ако сакаат. Кога се сака, ќе се најде начин. Се може, така. Да. Ви благодарам и вие што денеска сакавте да бидете дел од Здрава Македонија, што дадовте можност да поинаку ве запознае јавноста, секој во својот сегмент на делување, и благодарам на македонската јавност што повторно ни ја даде довербата да од почеток до крај е заедно со нас. А ние и натаму остануваме да бидеме најдобрите. Не менувајте го каналот, останете на Канал 5.